Бринец сега. Одлична асистенција на Омче Бојковски, Ракчевиќ, Лауге Шмидт и сега фантастична Моргенсен. Тоа е прв гол на Моргенсен, асистираше таму Кристијансен. Е, гледам уште еднаш оваа прекрасна. А Вугринец 5 на Наумче Мојсовски, одлично во одбраната на Дил, така е. Бековите се сопредни со оваа формација 5-1 и сега во контра, полуконтра, Манасков ќе ја завршува за плюс 4. Незгодна повреда, дали страдаше скокниот зглоб, ова може да биде сега многу непријатно. Ова може да биде сега многу непријатно, една ситуација чиста, меѓутоа за нешто посериозно се надеваме дека ќе може да биде оспособен Дејан за да ја продолжи играта. Наумче Мојсовски, Козлина има чиста позиција и погодува Козлина. Како и на натпреварот во Сил за 27-3, се надеваме дека ќе биде уште поефикасен од оној прв натпревар бекот на Металург. Оди нашиот состав во максимална предност од шест гола. Вугринец, прекрасно! Голови на словенечкиот интернационалец, оваа сезона имаше и дури и поатрактивно. Баге таму, па обид со Тофт Хансен да проиграат. Убаво прошета таму Додар, во контранапад оди Гоце Георгиевски сам и конечно прв гол за репрезентативниот. Половина терен, па голот не важи, без разлика што дел од публиката тоа не го забележа, ама ова се гледа речиси оваа сезона постојано. Реков дека е луд Станиќ, никако да беше. Силкеборг. Браво на Наумче Мојсовски, расположен е, нема дилеми. Шести негов гол. Прв во второто полувреме. Постигна пет гола, реков и во првиот дел за оние кои Македонско знаме. Мортенсен во контранапад. Браво, браво, мајсторе! Ау! Феноменално! Погледнете ми се. Неверојатно. Тоа, замислете, Мортенсен, првиот стрелец на Силкеборг, не на кој било, него на второпласираната екипа во второ полувреме, само еден гол на екипата на Силкеборг. Постигнато повеќе од еден гол. Ова не верувам кога ќе се случи. Ова рефлекс. Борис Трајковски арената на нозе, овации за српскиот чувар на мрежата на Металург. Нека продолжи само вака, ваков ни е потребен во осминаска линија, мислам дека не настапувала ниту еднаш во Лигата на шампионите оваа сезона. Ево го сега и Милан Левов, убава индивидуална акција на и уште една потврда на тоа. Ама за сега 62-17. Данците во напад. Кристијансен погодува во ова второ полувреме за 32-8. Шампионите со 14 рекордни екипи бода за една македонска екипа во елитното натпреварување. По групи Келце е неприкосновен воопшто во Лигата на шампионите со 10 од 10, Металург има 14 бода, шест помалку, Горење 3, Силкеборг 4, и тоа се екипите што ќе одат во осмина финалето во кое Металург ќе игра на домашен терен на реванш.